Добар ден. Денеска гостин во студио на Нова е Игор Аврамовски Александров, председател на Сдруженијето на македонските општини од Австралија. Добар ден. Добар ден. Вчера имавте средба со господинот Тимотеј, кој што од лани е назначен и за администратор на Австралиската епархија. Како протекува разговорите со оглед на тоа дека има доста нерешени спорни прашања? Па видете, при самото назначување на господин Тимотеј како надлежен администратор за дел од црковните општини во Австралија, синодот свесно одлучи половина од проблемот да го остави како нерешен, затоа што останаа, мислам, 13 цркви се уште под надлежност на Петер во Австралија, а од тие 13, 4 се имоти кои што се регистрирани како собственост на Петер и уште двајца попови негови како собственици. Други 4 се исто така регистрирани како законска собственост на приватни лица, негови приврзаници, кои што се водат како наводни старатели на имотот во име на МПЦ, а старатели има потреба да користи само организација која што не е регистрирана како правно лице во Австралија. Меѓутоа, владиката Петер рече дека тоа мора да го направи за да ги усогласи своите правната собственост со австралиските закони. Не, тоа апсолутно не е вистина. Владиката Петер тоа го прави затоа што знае дека ако ја регистрира Македонската православна епархија за Австралија како посебно правно лице во Австралија, треба да се прилагоди на одредени законски и обштествени норми кои што предвидуваат големо ниво на транспарентност и пред јавноста и пред членството во однос на финансиското управување, предвидуваат демократски процедури, демократски права во однос на избор на управен одбор, во однос на обврските на членовите на управниот одбор кон членството или кон дарителите. А како старател, тој не одговара пред никого, освен пред МПЦ во Македонија, пред синодот на МПЦ во Македонија, затоа што тој таму фактички действува како старател на организација која што е надвор од Австралија. И ако синодот на МПЦ не го повика на одговорност во Австралија, во однос на начинот на кој што ги користи тие имоти, нема кој да го повика на одговорност за тие имоти. Велите дека го прекршува и Уставот на Македонската православна црква. Па Уставот на Македонската православна црква во член 172 јасно определува дека кои се правни лица во МПЦ, меѓу тие правни лица се епархиите, кои што надвор од Македонија треба да бидат регистрирани во согласност со тамошните закони, и црковните општини. Тука ги има и архиепископијата и манастирите, но тоа не е тука за нас релевантно. Јасно кажува кои се правни лица во МПЦ и кои со самото тоа што се правни лица имаат право да поседуваат и да управуваат со имоти во свое име. Никаде во Уставот не е предвидено во име на МПЦ приватни лица да држат имоти како наводни старатели. Тоа го нема во Уставот на МПЦ. Што беше позитивно и во мислам, јас колку што сум запознат, тоа не постои ниту во епархијата во Америка и Канада, ниту во епархијата во Европа. Тоа само кај Петер го има. Ние баравме Петер целосно да се повлече од Австралија, да се назначи нов владика кој што ќе биде надлежен за целата епархија и меѓу другото ќе го регулира и прашањето околу собствеността на тие имоти кои што Петер ги ставил под собственост на приватни лица. Од лани до оваа година какви промени се случаа? Така, од лани до оваа година прво синодот го назначи владиката Тимотеј само за оние црковни општини кои што веќе се на ослободени, да речеме, од Петер, затоа што се регистрирани како посебни правни лица и доброволно преку своето членство се откажа од него, мислам, му откажа секаква послушност и бара од синодот да назначи друг владика. Има една црковна општина, Света Петка од Роктел, каде што иако управниот одбор и членството бараат смена на владиката Петер, синодот се уште го остава таму да биде надлежен, затоа што во тек е судски спор преку кој што се обидува да го одземе имотот на општината со тоа што
Тия врати се стоят от пред 91 година, пред църковната община да биде регистрирана и да ја стави тапијата под свое име како църковна община, да, кога тоа, имало старатели. Проблемот е во тоа што има и најголем број на верници таа църковна община. Па нема сега, имала некогаш, сега нема. Затоа што, што се случи? Па се случи тоа што преку судските постапки, мултимилионски судски постапки, кои што ја исцрпија економски општината, И во однос на кадар, на работен кадар ја исцрпија, после долгогодишни судски постапки, тој успеа да ја принуди општината да го врати неговиот свештеник, кој што претходно беше протеран од работното место затоа што земаше пари од црквата, кои што не му следуваат нему или на владиката, туку треба да останат во касата на црковната општина. Петар успеа да го врати тој свештеник преку тужбата, но не успеа да го добие правото да ги собира парите од црквата самиот, значи парите си остануваат на регистрираната црковна општина, и не успеа да го добие правото да ја препише црквата или црковните имоти на негово лично име или на име на некои други приватни лица како старатели. Судот определи дека црковната општина си останува како посебно правно лице собственик на имотот. Кога велам посебно правно лице, таа е регистрирана како Сдружение на граѓани, конкретно, под име Македонска православна црковна општина Света Петка. Но проблемот е што судот истовремено врз основа на епархиски статут, кој што наводно е одобрен 96-та година во Мелбурна и синодот го одобрил, судот на Петар му дава право да определува кој може, а кој не може да биде член на црковната општина Света Петка. Сега Света Петка моментално има преку 500 финансиски членови кои што учествуваат на Генерално собрание, кои што ги донесува сите одлуки. Тоа Генерално собрание може и устав да смени, може да одлучи и имотот да го препише. И управен одбор да бира. Од тие 500 и кусур членови, околу 6 се негови приврзаници. До година, кога ќе дојде до обновување на членарината, тој преко неговиот свештеник, за тие што не се негови приврзаници, може да рече не се достојни да бидат членови. Како што знае да каже дека и некои владици и свештеници не се достојни да бидат свештеници, треба се екскомуницирани или расчинети и така на така. Значи тој проблем останува. И во тој случај со оние 6 кои што ќе му останат, тој може да организира генерално собрание и тоа генерално собрание да ги го препише имотот од името на црковната општина на името негово или на било кои други приватни лица кои што тој ќе ги назначи како старатели. И заради таквата одлука моментално Црковната општина има поднесено барање за право на апел пред Врховниот суд на Австралија и очекуваме наскоро судот да не извести дали е подготвен да го сослуша апелот. Значи, тоа прашање остана неотворено, да, не, а тоа за нас беше најболното прашање. Точно. Другото, во однос на другиве црковни општини, со кои што вчера имавте разговори со владиката Тимотеј. Во однос на другите црковни општини, нашиот став лани беше дека ако регистрираме епархија за Австралија како правно лице, посебно правно лице со своји права да поседува и раководи со имоти и во која што ќе членуваат црковните општини како посебни правни лица, дека тоа треба да се направи со сите цркви во Австралија, да биде на ниво на цела Австралија, да не се дели епархијата. Но бидејќи очигледно дека Синодот или нема волја, или не знае како да му ги одземе на Петар оние цркви или оние имоти кои што тој веќе ги препишал на своја имена или на имена други поединци, за нас станува релативно јасно дека во догледно време нема да му се одземат тие цркви и да влезат во една единствена епархија. И вие се помирите со дел од обштините? Па не сме се помирили, но сметаме дека како транзицијска фаза, овие обштини кои што веќе се регистрирани како посебни правни лица во Австралија и кои што се под надлежност, духовна надлежност на господин Тимотеј, треба да регистрираат епархија во Австралија, тие црковни општини да бидат членки на епархијата, да имаат свој делегати во епархиското собрание, па потоа кога другите црковни општини ќе бидат подготвени, не сум сигурен како, но кога ќе дојде време за и тие да се вклучат на епархијата, тогаш за тоа ќе треба да одлучи синодот. Дали ова значи дека МПЦ сега има 2 епархии на австралијскиот континент? Не може да се каже дека МПЦ има 2 епархии. Јас би рекол дека МПЦ, според уставот на МПЦ, нема ни една епархија во Австралија, затоа што
епархијата која што Петар ја нарекува епархија, тоа е само збир на луѓе кои што поседуваат имоти на свои лични имиња во име на МПЦ. Немаат регистрирано епархија како посебно правно лице во Австралија. Сега значи, ако ние регистрираме статусот кој што вчера го презентиравте пред господинот Тимотеј, вие сега имате право да го направите тоа. Тоа ќе ви направи вас валидни представници. Не, ние се уште немаме согласност од господин Тимотеј за регистрирање на епархијата. Он покажа заинтересираност и ние веќе се обидуваме да го започнеме процесот. Но тој процес прво подразбира црковните општини кои што би биле членки на таа епархија, меѓусебно да се согласат каков ќе биде уставот на таа епархија. Потоа да се согласи надлежниот митрополит или надлежниот владика, во овој случај господин Тимотеј. Тоа е само случай, администратор. Добро, во секој случај администраторот е вршител на должноста на митрополитот. Значи, откако ќе се договориме со надлежниот владика каков би бил уставот на таа епархија, која би била содржината на уставот, и нормално треба да се усогласи и со законите на Австралија, уставите на веќе регистрираните црковни општини, но и со уставот на МПЦ и црковните прописи. Откако ќе ја добиеме и неговата согласност, тогаш што е тоа што треба да предложи одобрување на уставот или епархијски статут во Македонија го нарекуваат на архиепископски црковно-народен собор на МПЦ, и откако ќе се одобри таму, тогаш можеме ние да го регистрираме како конечен устав и да кажеме дека имаме епархија. И тогаш ќе барате и да имате свој митрополит. Дали се зборува Австралија... за некои имиња конкретни во однос на помладиве владици, дали веќе сте сконтактирале со некого кој би прифатил да дојде во Австралија? Видете, ние имаме премногу голема задача пред нас за да скокаме до тој степен уште сега. Ние знаеме дека ставот и на синодот и на господин Тимотеј е дека тој треба да биде администратор за нашите општини, дека не се регулираат одредени спорни прашања. За нас најголем, најкрупен предизвик е тоа да се усвои епархиски устав кој што ќе биде прифатлив и за црковните општини, и за надлежниот владика, и за архиепископскиот црковно-народен собор. Неговиот став е дека кога ќе се создадат услови за да може да дојде некој нов владика, како редовен владика за Австралија, тој самиот ќе одстапи позицијата и на новиот владика. И сега проблемите се решаваат со целосно одсуство на представник од синодот на Македонската православна црква во Австралија. За жал, тоа е така, нели? Кажете ми, што ќе се случи? Еден од горливите проблеми беа и расчинетите свештеници од страна на владиката Петар. Што ќе се случи со нив сега? Видете, ние остануваме на ставот дека не можеме ние да кажеме дека одредени свештеници се расчинети само за тоа што Петар ги прогласил за расчинети. Прво за нас е спорен и неговиот владички чин, бидејќи имаме при рака решение за негово расчинување во времето на архиепископот господин Гаврил. Решение кое што, колку што знаеме, не е со официјална процедура поништено. Добиваме разни верзии за тоа како тој успел да се врати на функција владика на МПЦ. Значи, ако зборуваме чисто канонски и неговиот чин е... Поставате и кога го ослугувате, да. Не велите. Второ, системот според кој што тој расчинувал свештеници е во рамките на една епархија во Австралија, која што не постои во согласно со уставот на Македонската православна црква. Таа епархија ниту е регистрирана како правно лице во Австралија, ниту има епархиски статут кој што е одобрен на архиепископски црковно-народен собор. Значи, целото негово функционирање во Австралија за нас е нелегитимно и од аспект на законите според кои што ние работиме и од аспект на правилата на МПЦ. Имате ли некоја информација дали казнува свештеници таму може би за користење на Фейсбук? Еве последниот негов предлог пред синодот помина. Ќе дојдам до тоа, но едно е што е јасно е дека за непослушноста кон него и кон некои негови нереални барања, за него е доволно илјадници верници да ги прогласува за анатемисани, за самоекскомуницирани, да расчинува свештеници за тоа што дошле да служат кај нас во време кога тој ги повлекол неговите свештеници како уцена за да не ги земе имотите. Ни вели, ако не го дадете имотот, ја ќе ви го земам попот. И остава црквата дезертирана. И сега доаѓа друг свештеник, посовесен свештеник на МПЦ, вели, јас ќе ги задоволам потребите на оваа парохија, на овој народ, и заради тоа Петар го расчинува. Ние знаеме дека во нормални услови свештеникот
треба да биде одобрен од надлежниот архиерей за да служи како свештеник. Но Петар не доведе до одредена вонредна ситуација каде што немавме друг избор. Ние побаравме од синодот во тие прилики да назначи нови свештеници за оние храмови кои што тој ги дезертира. Синодот не реагираше и затоа постапивме независно. Да, како се знао ги? Инаку што тоа што го спомнавте за Facebook, тоа е само уште еден пример за неговиот апсолутизам, за неговиот деспотизам кој што е надвор од реалноста и во Македонија, а камо ли во Австралија, мислам. Не дека сакам да ја подценам Македонија, но Австралија има демократска традиција од два века. Знам, меѓутоа тоа да биде причина за да биде расчинет некој владика таков, некој сочедар. Па ако може тој да расчинува луѓе за тоа што да расчинува свештеници за тоа што имаат профили на Facebook, тогаш можете да се замислите колку треба за него некого да расчини и дали ние нормално е ние да ги признаваме тие расчинувања. Мислам Facebook оној барам кој што го користи знае дека е средство преку кое што може да се свештениците можат да стигнат да комуницираат со најголем број на верници и да примаат и да шират информации, да ја шират верата. Ние пред на времето свештениците, мисионерите оделе со бродови, со магариња низ светот да го просветуваат народот, значи правеле се што можеле за да стигнат во контакт со народот, да комуницираат со народот. Денес кога имаме многу полесен начин свештениците да дојдат во контакт со народот, имаме еден владика кој што очигледно не го разбира Facebook, сака да го забрани, а ја мислам дека сака да го забрани затоа што е љубоморен на влијанието на оние свештеници и владици кои што знаат да го употребат. Кажете за ми тоа што сака да го држи народот како се снаоѓаат верниците во овој целиот галиматија? Имате ли одлив на верници од македонската во другите цркви во Австралија? Се присутни многу други православни цркви. Дали дел од верниците наоѓаат мир духовен во некоја друга црква? Веде, во секоја православна црква има излив на верници, не само во други православни цркви, туку и во нововерски цркви, но факт е дека оваа состојба го забрзува тој процес, го засилува тој процес. Факт е дека има многу македонски православни верници кои што се разочарани од македонската православна црква заради ова што гледаат што го прави Петар со години. Факт е дека тој сериозно го има нарушено угледот на македонската православна црква. И тоа не само во Австралија, тоа се покаже и овде во Македонија, каде што две наши анкети покажаа дека половина од испитаниците отприлика сметаат дека тој го нарушил угледот на македонската православна црква. Значи за да останат тие верници на нашите храмови треба да веруваат во таа црква, нели? Во секој случај не е дојдено до степен каде што одиме можеме да речеме дека црквите пропаѓаат, но факт е дека секојдневно губиме верници. Една друга загрижувачка појава е тоа што ние имаме сега тројца свештеници во Австралија кои што Петар ги прогласил за расчинети заради непослушност кон него. Кога ќе расчини свештеник, тоа значи дека тој го расчинува целосно од позицијата православен свештеник, не само од МПЦ, бидејќи свештеничкиот чин православен важи во сите православни цркви. Тие свештеници, тројца од така наречените расчинети свештеници, денес служат во Руска црква, во Антиохиска православна црква, каде што надлежните владици воопшто не го сметаат за сериозен потегот на нивно расчинување од страна на владиката Петар. Тие си го најдоа својот мир во тие храмови, а нормално е кога свештениците одат таму си носат и своји верници. И тоа е еден од проблемите кои што ние ги имаме за овие пет преостанати свештеници во наши храмови, за кои што тој тврди дека се расчинети, бидејќи ако ние нив ги испуштиме од работа, и тие ќе отидат во други цркви, и тие ќе понесат со себе своји верници. Значи, во време кога ние треба да ја заштитиме Македонската православна црква од соседни цркви кои што сакаат да ја разнебитат, од нас се бара да направиме нешто со што ќе го забрзаме процесот на разнебитување на нашата црква. Да. Ви благодарам на разговорот. Благодарам и вам.